Најголемиот произведувач на месо во Русија, групата Черкизово, обезбедува околу 4500 тони производи дневно за регионот на Москва. Растежот во домашното производство ја намали руската зависност од месо и земјоделски увоз. Но санкциите на Кремљ спрема западната храна загрижија некои купувач, како Елена. Се разбира дека сум загрижена. Ако цените на руските производи се зголемат заради немање конкуренција, ќе го почувствувам тоа. Руските власти велат дека тоа нема да се случи, зашто увоз од Азија и Јужна Америка ќе ги замени западните извори. Портпаролот на Черкизово, Јури Черченко, вели дека наскоро ќе го удвои производството на полупреработеното свежо пилешко и дека може да го замени увозот од САД. Мислам дека ова е добро за нас како национални произведувачи. Тие се дополнителен импулс на тамошно да се развие руското земјоделско производство. Но и помалите фирми се радуваат. Компанијата за млечни производи, Мосмедин, вели дека нивните сирења се подобри од увезените, затоа што се посвежи. Замени директорот Сергеј Разуненко вели дека има зголемена побарувачка на нивните производи, но дека сепак во принцип е против забраната и ограничувањето на пазарот. Значи, с точки зрения... Не треба да градиме свет со бариери, зашто денеска го произведуваме млекото со опрема од Шведска. Ако на нив им беше дозволен пристап, ние ќе ја имавме фабриката. Санкциите во врска со Украина може да предизвикаат трговска војна. Кремљ се заканува со покренување постапка пред Светската трговска организација. Иронично, Русија се приклучи на Светската трговска организација во 2012-та со поддршка на САД, откако двете страни се спогодија за прекин на претходната забрана што Русија ја постави на американските живински производи.